Проектот е, значи, во фаза на добивање на завршните дозволи за негова имплементација. Значи, очекуваме одобрување на студијата за животна средина. Од неодамна го добивме извештајот за соодветност на самата студија, што е практично последниот чекор пред одобрението на студијата. Исто така во постапка е и ревизијата на главниот рударски проект. И работиме и на процедурата за откуп на земјиштето во концесискиот простор. И сите тие процедури фактички очекуваме да се завршат во најскоро можно време или откако ќе се формираат новите институции во Република Македонија. Така да после, да кажеме, врз основа на сите тие дозволи кои ќе се добијат, очекуваме многу брзо после тоа да се одобри финансирањето на проектот и да започне самата изградба на проектот, која би траела 2 години после тоа. Во однос на кампањата на која што сме сведоци во изминатите неколку месеци, факт е дека тоа е неаргументирана кампања која што главно се води на социјалните мрежи. Таму се пласираат разноразни информации кои што, би рекол, не се потпираат на никакви научни докази. Во однос на тоа, јас само би сакал да кажем дека проектот Иловица Штука се работи врз основа на сите домашни и меѓународни стандарди, значи најдобри меѓународни практики во рударството и во животната средина.